Добар ден и ви благодарам што сте со нас. Ова се насловите од денеска. Фон дер Лајен уверува, Македонија и Албанија нема да се раздвојат на патот кон ЕУ. Заев со порака и до Брисел и до Софија. За идентитетот не може да се разговара. Да и кажем и на Европската комисија, дека нашиот македонски јазик и македонски идентитет не се за преговор. И треба да бидат тргнати од нас. Рекордно низок број ново заболени. Од среда дополнително олабавување на мерките. Се отвораат и кината, театрите и фитнес центрите. Следен чекор би бил да се носат маски согласно оние препораки кои што важаа претходно. Градоначалникот на Штип Николов ги слушна обвинувањата од ВМРО ДПМН за злоупотреби по вакцинацијата. Па одговори. Вакцина прво, како беше последното? Катица Јанева не дојде во апелација поради влошена здравствена состојба. Боки 13 и адвокатите побараа да се укине пресудата. На што се темели оваа пресуда? Што гледате вие во тие 4 секунди? Премиерот Заев со интензивна агенда во Брисел на средби со челниците на Европската Унија, Урсула фон дер Лајен и Давид Сасоли. Пред владата е Михела Димовска. Михела, по председателот Пендаровски владиниот врв е во Брисел во обид да се излобира старт на преговорите за членство во Европската Унија. Како минаа средбите? Борча, на сите средби што се случија денеска во Брисел преовладува две пораки. Првата е дека Албанија и Македонија треба заеднички да го проложат евроинтегративниот пат кон Европската Унија, да нема раздвојување и што поскоро да се случи првата меѓувладена конференција. А втората порака е упатена од премиерот Зоран Заев кон Европската Унија и кон Република Бугарија, односно дека за идентитетот и за јазикот нема простор за диалог и нема да се разговара и доколку ова прашање биде ставено на маса, ќе биде отфрлено. Повеќе детали околу тоа како се одвиваат денешните средби во Брисел, предлагам да слушнеме од прилогот во продолжение. Македонија и Албанија заедно да ги продолжат преговорите без натамошно одлагање. Ставот на председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен изнесе на средбата со премиерот Зоран Заев во Брисел. Европската комисија ќе се вклучи уште повеќе со суштински и посветен ангажман, бидејќи ова е многу важен процес кој не смее да го одложи стартот на преговорите со Македонија за членство во Европската Унија, рекла фон дер Лајен на средбата, стои во владиното сообщение. Разделувањето на Македонија и Албанија е невозможно, порача премиерот Заев во изјава за МИА по средбата, додавајќи дека во интереси на двете земји, но и на Унијата, Скопје и Тирана, евроинтегративниот процес да го продолжат заедно. Наш интерес е да одиме заедно. Интерес на Албанија да одиме заедно. Ке си помагаме заедно. Ни целиот овој процес, ни споглавијата и се. И јас посакувам на нашите соседи најдобро. Посакувам исто како за македонскиот народ и сите граѓани кои што живеат во Република Северна Македонија. Но прагматизмот кажува дека прво Европа не смее ни да помисли на некои различни сигнали кои што не се принципијални и во духот на европските вредности. Второ, тоа е невозможно. Трето, за да има следни успеси, успешни разговори, Србија, Косово, Босна, околу Уставот и сето тоа што се разговара, мора да го испратат сигналот на наградата. Ние заслуживме како никој друг пред нас. И на средбата со председателката на комисијата, но и на состанокот со еврокомесарот Оливер Вархеј, од кого добил уверување дека деблокадата на македонските евроинтеграција е приоритет на Брисел, Заев јасно нагласил дека за идентитетот не може да се преговара. Сите етнички заедници сме на иста линија по поглед на заштита на нашиот македонски јазик и македонски идентитет. Сите политички партии, атмосферата е комплетно таа. Дојдовме овде во Брисел, во центарот на Европската Унија, да и кажеме и на Европската комисија, дека нашиот македонски јазик и македонски идентитет не се за преговори. И треба да бидат тргнати од нас. Инаку посетата на премиерот придружувана од дипломатскиот двоец Димитров Османи се случува истовремено со состанокот на министрите за надворешни на ЕУ, на кој што главна тема е токму Западен Балкан. На состанокот се очекува високиот представник на ЕУ Жозеф Борел да представи нон-пејпер кој предвидува јасна европска перспектива за сите земји од регионот. Во пресрет на состанокот австрискиот министер за надворешни работи Александер Шаленберг порача дека е абсурдно во ЕУ да се трга настрана земја за пример како Македонија,
со тоа целосно отфрлајќи ги идеите за раздвојување на Македонија и Албанија. Михела, прашањето за евроинтеграциите беше во фокусот и на разговорите на председателот Пендаровски и неговата грузиска колешка Зурабишвили. Кои се неговите пораки? Така, председателот Пендаровски, односно според неговите информации во Брисел, каде што тој беше неодамна, воопшто не се ни разговарало за раздвојување на Македонија и Албанија. Тој за изјавата на Еврокомесарот за проширување Вархе рече дека е дадена поради доколку се случи спорот меѓу Бугарија и Македонија да трае со години, некако можна варијанта. Пендаровски рече дека од тоа што тој го знае дека во Брисел се работи формално да се почнат преговорите и да се одржи првата меѓувладина седница. Да го чуеме председателот. Ви уверувам дека во мојот разговор со него и во моите разговори во Брисел од пред десетина дена, апсолутно на ниту едно ниво, од ниту еден мој соговорник, не ми беше поставено тоа прашање, што мислиме за евентуално раздвојување од Република Албанија. Сите, буквално сите, денеска ќе видите и премиерот Заев е во посета на Брисел, дека апсолутно сите, и во Советот, и во Комисијата, и во одделните департменти, особено оној за проширување, не размислуваат за раздвојување, туку сите напори, сите сили се фокусирани кон тоа до крајот на оваа година да се одржи првата меѓувладина конференција. Да, дел од познавачите на евроинтегративните процеси во земјава смета дека доколку Македонија и натаму остане во чекалната пред Европската унија, ќе се наруши кредибилитетот на Европската унија. Тие велат дека Македонија и натаму треба да продолжи со реформскиот процес и нормално носење на нели оние закони. Да ги чуеме изјавите на Симонида Кацарска од Институтот за европска политика и Андреа Стојковски од Институтот Преспа. Имајќи во предвид дека ние ги исполнивме критериумите веќе одамна, дека се многу понапред од сите земји, ова е прашање кое што ја подкупува кредибилноста на Европската унија, тоа е несомнено, и дел од земјите членки, како и овие што ги споменавте, се свесни за тоа. Сигналот кој што ќе биде испратен, независно од тоа дека Албанија треба да напредува, нема да биде добар во однос на земјата која што ги направила веројатно најголемиот исчекор напред. Без оглед што ќе се дискутира денеска на состанокот на Советот за надворешни работи на ЕУ, овие прашања ќе останат предизвик и понатаму. Михела, ова беше и почеток на мини европска турнеја на Заев. Што е следно на агендата? Така, македонската делегација, предводена од премиерот Зоран Заев, ќе се упати од Брисел во Шпанија, каде што премиерот Зоран Заев ќе се сретне со неговиот колега Санчес. Потоа во четврток тој ќе им земе учество на економскиот форум Делфи во Атина, каде ќе се сретне и со грчкиот премиер Мицотакис. Ти благодарам, Михела Димовска, околу владината делегација, посетата на владината делегација на Брисел. Продолжуваме на тема COVID и олабавување на мерките. Полициски час од полнок, продолжено работно време на угостителските објекти и почнување со работа на вежбалните фитнес центрите и теретаните. Ова се дел од новите мерки што главниот кризен штаб препорачува да важат од среда. На градскиот плоштад во Скопје Тамара Стојкова. Тамара, на што се должи дополнителното олабавување на мерките? Борче поради намалениот број на нови ковид случаи, но и поради намален притисок врз болниците, Комисијата за заразни болести состави нов сет на мерки. Граѓаните ќе имаат 1 час плюс за прошетка. Па така полицискиот час наместо 23 часот ќе стартува од полнок и ќе трае до 5 часот наутро. Аналогно до ова, угостителските објекти ќе имаат продолжено работно време до 23 часот и 30 минути. Се отвораат теретаните и фитнес центрите. Се дозволуваат настани на отворено и затворено со пополнување на 50, односно 30% од целосниот капацитет. Наместо во 15 во градинките да се згрижуваат по 20 деца во една група, една добра вест за здравствените работници на кои со новиот сет мерки ќе им биде овозможено да ги искористат старите и новите годишни одмори. Министерот за здравство Венко Филипче посочи дека следниот чекор кон ново олабавување на мерките би било укинување на задолжителното носење маска на отворено, но за ова ќе се следи епидемиолошката состојба барем во следниве две недели. Да слушнеме повеќе од Филипче во однос на новите мерки. Викендот бевме сведоци дека огромен број на граѓани, заради тоа што е топло времето, веќе маските не ги носат.
Се уште сметаме дека е рано да се даде обшта препорака да маските не се носат на отворено. Така да, како се зголемува бројот на вакцинирани, како спласнува и ако има тенденција, се надам дека ќе продолжи да се намалуваат бројките, веројатно и тоа ќе дојде како мерка која што ќе се попушти. Односно, следен чекор би бил, сега наистина рано да кажеме кога би било тоа, да се носат маски согласно оние препораки кои што важаа претходно. Само во група надвор, односно кога е граѓанин сам или се движи и така натаму да не ја носи маска. Но ќе повторам, за сега е рано, тоа ќе биде нешто следно за што ќе разговараме. Утрово иницировавме дискусија, заклучокот е дека треба да почекаме уште недела или две. Тамара, министерот Филипче вели дека е задоволен од процесот на вакцинација. Колку лица се вакцинирани заклучно со денеска? А според информациите кои ги изнесе министерот за здравство, до денеска се вакцинирани околу 110.000 граѓани, од кои 23.000 од нив се имунизирани со две дози. Министерот Филипче очекува да се задржи темпото на имунизирање на граѓани со ковид вакцина на 10.000 граѓани дневно, а за тоа ќе помогнат и нови дополнителни дози кои се очекува да пристигнат во земјава овој период. Се очекува 10.000 дози од Файзеровите вакцини и донација од Република Кина. Сите граѓани, без разлика на возраст, кои се пријавиле на веб страницата вакцинација.мк, заклучно со 30 април, а се уште не се вакцинирале, министерот за здравство Венко Филипче рече дека тие лица ќе добијат SMS порака со термин за вакцинација најдоцна до крајот на оваа недела. Да го слушаме Филипче во однос на ова прашање. Од вкупниот број на граѓани кои што се пријавени до 30 април, она бројка на граѓани кои што не се вакцинирани, сите веќе добиле или ќе добијат термин до 15 мај. И тоа е според возрастната граница. Се спушта возрастната граница согласно бројот на пријавени некаде и навистина до 40 години во некои градови кои што нема доволен број на пријавени постари граѓани. Бројката на вакцинирани граѓани над 70 години некаде околу 33%. Тоа што сега планираме да го направиме е да запреме со повикувањето негде на 40 или 45 години. За дополнителната бројка на 130.000 граѓани кои што аплицирале, ги повикаме постарите над 70 години. Заради тоа што е таа критичната категорија на граѓани кои што најмногу сакаме да заштитиме. Здравствените власти очекуваат до крајот на летово земјава да стекне колективен имунитет, а на иста линија е имунологот Александар Петличковски. Да видиме што тој за Канал 5 кажа во врска со колективниот имунитет. По големиот дел од луѓето кои во моментот имаат имунитет кон SARS-CoV-2 вирусот, ја имаат поминато болеста и тоа е природно стекнат имунитет. Ние предпоставуваме дека процентот на имунизирани луѓе во моментот заради помината болест е над 50% во општата популација. Значи, големиот дел е заради помината болест. Овие 130.000 се добар додаток. Ако со ова фреквенција надодаваме најмалку 10.000, се надевам дека и повеќе вакцини дневно, навистина таа изјава и таа констатација дека околу летото, на крајот на летото, можеме да стигнеме до колективен имунитет, ќе се обистини. И Борчо, на самиот крај, само да додам дека новиот сет мерки треба да се усвои утре на владина седница и би почнал да важи од среда 12 мај. И благодарам Тамара Стојкова околу олабавувањето на мерките и процесот на вакцинација во земјава. Остануваме на истата тема. Согласно податоците од Институтот за јавно здравје, во последните 24 часа биле направени 1016 тестирања, а регистрирани се 25 нови случаи со COVID-19. И тоа, во Скопје 15, Куманово 4, Прилеп, Тетово, Гостивар, Кичево, Берово и Виница по еден ново заразен. Пријавени се вкупно 16 починати лица на возраст од 55 до 85 години. Од нив двајца починале во домашни услови, а останатите 14 лица се починати во болнички услови, соопшти Министерството за здравство. Регистрирани се 408 оздравени пациенти.
Угостителите бараат измена на јавниот повик за финансиска поддршка. Очекуваат и дозвола за организирање по големи прослави со музика. Свадба без тапа не бидува. Адвокатите на поранешната специјална јавна обвинителка Катица Јанева, која е осудена на 7 години затвор, од апелацискиот суд побараат да биде укината пресудата и случајот да биде вратен на повторно судење. Истото го побараа и адвокатите на Боки 13. Деталите од Михајло Видимлиски. Екс-шефицата на СЈАО Катица Јанева поради здравствени причини остана во родната Гевгелија каде е во домашен притвор, но преку нејзините адвокати, меѓу кои нејзиниот син Лазар Јанев, побара укинување на пресудата за рекет во Скопска апелација. Својата жалба преку адвокатите, но и лично ја образложи Боки 13, убедувајќи го судо дека нема ниту еден доказ дека ги зел парите од Орце Камчев. На никој начин како обичен граѓанин не сум можел да имам влијание врз специјален јавен обвинител. Пријателските односи меѓу мене и Катица Јанева се инкриминираат и се злоупотребуваат со цел да се конструира ова обвинение. Одбраната на Јанева и на Боги 13 тврдеше дека се направени суштествени повреди на постапката, а за нив најспорни се исказите на Орце и Јана Камчеви, кои биле со статус на сведоци, а не и оштетени, а освен тоа Орце Камчев тврда дека имал интерес да се спаси од прогон за империја. Имате една снимка, видеоклип, каде што немате действија на примопредавање на парични средства, се тврди дека таму имало пари. Дали се пари, јас не знам. Како јавниот обвинител ги преброи, како судијата му поверува дека таму има 100 банкноти по 500 евра, тоа апсолутно не е јасно. На што се темели оваа пресуда? Што гледате вие во тие 4 секунди? Гледате хрпа пари, гледате женска рака, гледате лист хартија и гледате некој лик кој што ја носи таа торба полесно него ја оваа маска и вака мафта. Обвинителот од Вишото јавно обвинителство Дилјавер Бектеш побара од апелационите суди и построги казни за Јовановски и Јанева, наведувајќи дека првостепениот суд не ги ценел доволно отежителните, а ги преценил олеснителните околности. Фактичката состојба во пресудата е правилно утврдена врз основа на сведочењето на Орце Јана Камчеви, а од содржината на доставените снимки се потврдуваат кривичните дела. Со првостепената пресуда, Боки 13 доби 9, а Катица Јанева 7 години затвор. Апелациониот суд, кој не е врзан со законски рокови за носење на одлука, може да ја потврди пресудата, да ја преиначи или да го врати случајот на повторно одлучување. Моите ставови за настаните од 27 април воопшто не зависеа од средбата со Мицкоски, вели шефот на државата Стево Пендаровски. Тој подвлече дека неговите изјави не представуваат мешање во судството, бидејќи тој цитира член од кривичниот закони кој овозможува повторување на процесот. Андријана Лазов. Два дена по изјавата на Мицкоски дека Пендаровски е дволичен и под притисок за судскиот предмет за 27 април, председателот вели дека нивните гледишта се различни, но и понатаму смета дека ако има нови докази, судењето би требало да се врати на почеток. Ако двајцата размислувавме исто за собраниските инциденти, ќе имавме заедничка изјава за медиумите, рече Пендаровски, кој тврди дека средбата со лидерот на ВМРО ДПМН не му влијаела во креирање на неговото мислење. И во дипломатијата, и во политика, кога излегувате на одвоени изјави, јасно е дека имате стимале различни ставови за истите настани. Станува збор за реалноста, тоа што внатре се случуваше и која беше соопштена многу пати. Инаку, моите ставови за 27-ми воопшто не зависеа од средбата со господинот Мицковски, моите ставови за 27-ми и пред таа средба и по тоа и денес, ако ме прашувате, се апсолутно идентични. Коментирање за случај кој е завршен не значи мешање во судството, смета председателот. Ја немам политички став за судски процес кој е во тек, туку за судски процес кој е завршен. Второ, нема никакво мешање во работата на судството, прво затоа што е затворен процесот, и второ, во мојата изјава јас цитирам одредба од кривичниот законник која овозможува повторување на процесите. Еден од процесите кои вие ги спомнувате беше повторен, имаше повторно судење, беше преотворен, имено благодарејќи на таа одредба во кривичниот закон. Пендаровски и Мицкоски, сушност на петочната средба на која ги одмрзна односите, се согласија единствено за тоа. Дека ако има нови докази, одбраната на осудените може, согласно законот, да бара од Врховен повторно судење. Но за тоа да биде можно, адвокатите треба да ја добијат пресудата од апелација.
која иако е донесена во февруари, се уште не е напишана. Судија известител е Енвер Беджети, а од апелација за Канал 5 вела дека е потребно повеќе време, бидејќи се работи за обемна првостепена пресуда со многу обвинети и жалби. Во меѓувреме за 29 мај е најавен нов протест за подршка на осудените, кои вкупно добија 188 години затвор. Пратеничката група на ВМРО, ДПМН и коалицијата поднесоа околу 2000 амандмани на Законот за изменување и дополнување на Законот за служба во армијата. Велат дека се незадоволни од предложеното законско решение. Повеќе од Јана Јосиповска. Кратко откако профункционира работата на собранието повторно под знак прашалник. Пратеничката група на ВМРО-ДПМН со 2000 амандмани ке ги блокира измените на Законот за служба во армијата. Предлог законот веќе помина на Собраниската комисија во прво читање, но сега од опозицијската партија тврдат дека амандманите се со цел да ги подобрат условите за професионалните војници да ги остварат правата кои им следуваат. Иако споменаат 2000 амандмани, пратеникот од ВМРО-ДПМН Бојан Стојановски на денешната пресконференција наброја само два, за кои очекуваат Министерството за одбрана да ги прифати. Целта на нашите амандмани е подобрување на условите за пензионирање и давање на можност на активниот воен и цивилен персонал во армијата да му престане работниот однос по сила на закон со остварување на право на пензија со навршување на 40 години стаж или со навршување на 55 години возраст. Бараме и предлагаме да се изврши корекција во висината на пензијата и на воениот и на цивилниот персонал на којот денот на формирање на армијата до денот на влегување во сила на овој закон им престанал работниот однос. За Министерството за одбрана бројот на поднесени 2000 амандмани од ВМРО-ДПМН покажува дека единствената намера е токму блокирање на законот кој нуди подобри услови за професионални војници и пензионирање за воените лица. Тоа е блокада на можноста за војниците по завршувањето на службата да добијат отпремнина од околу 25.000 евра, што за прв пат ја предвидуваат овие измени на законот. 2000 амандмани значат јавно признание на ВМРО-ДПМН дека стои зад злоупотребата и партизацијата на армијата, бидејќи блокираат законско решение со кое ставаме крај на злоупотребата на позицијата воено лице во партиски цели, велат од одбрана. Пречка за деблокирање на работата на законодавниот дом се и илјадниците амандмани поднесени од Алијанса за албанците и Алтернатива на околу 20-тина закони. Оттаму остануваат на ставот дека прво ќе чекаат да помине законот за државјанство, па потоа ќе одлучуваат за повлекување на останатите амандмани со кои блокираат. За блокирањето на законот за клинички центар реагира од владеачката СДСМ. Оттаму велат дека да не биле блокадите на собранието, изградбата на клинички веќе ќе била почната. Со сигурност ги уверувам граѓаните дека не може да бидат личните хирови на Христијан Мицкоски приоритет во оваа држава. Со нив или без нив ќе направиме се што е законски возможно и оправдано и деловнички во рамки на парламентот, за конечно да се донесе законот за изградба на нов клинички центар и конечно граѓаните, после 80 години, да добијат нов, модерен клинички центар, согласно сите меѓународни стандарди. Лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски сподели видео во кое наводно Седат Пекер вели дека се сретнал со македонскиот премиер. Ако некому не беше јасно зошто обичните службеници осудени во аферата мафија се обично топовско месо со симболични казни, преземајќи ја вината од плеките на одговорните во МВР, зошто се судени само за злоупотреба на службената должност и членот 353, а не за фалсификување патни исправи, не за злосторничко здружување и никој не прави финансиски истрага, одговорот на сето ова следи во видеото. Седат Пекер вели дека се среќавал со премиерот Заев кај него дома, напиша меѓу другото Мицкоски. Независната угостителска комора утринава до владата доставила барање за измена на јавниот повик за финансиска поддршка на угостителите, со цел да бидат опфатени сите угостители на кои со владината одлука од 5 април им беше забрането да работат. Катерина Капковск.
На последниот ден аплицирање за државна помош од шестиот пакет мерки, угостителите со барање за промена на условите се пожалија дека многумина не можат да аплицираат бидејќи угостителството не име примарна дејност, веќе доставиле барање до владата итно да ги промени критериумите. Шестиот сет мерки, како што беше презентиран и најавен, кореспондираше со сите угостители, додека објавата на јавниот повик која е направена се однесува исклучиво на угостителски објекти кои што во својата приоритетна дејност имаат цифрата на дејност 56XX. Со оглед дека добар дел од угостителските објекти не ги вршат своето работење во скоп на приоритетна шифра, туку вршат како подружници или во скоп на други дејности, остануваат ускратени за правото и можноста да поднесат пријава за ова финансиска помош и поддршка. Угостителите се надеваат и дека многу скоро ќе можат да работат без никакви ограничувања, а ќе се дозволи организирање по големи прослави под посебни протоколи, со повеќе лица на маса, но и музика и ора. Факт е дека во малите угостителски објекти располагаме со мали масички, на кои што веќе проблем е да седат 4 лица. Меѓутоа е жално и штета да во угостителски објекти кај што масите се наменети за 8, 10 или 12 луѓе да седат четворица. Свадба без тапан не бидува, така да жално е ако било кој мисли дека на некој друг начин на некого ќе му овозможиме да прави свадба без музика или без играње. Мислам тоа не сме да се случи, не сме да се дозволи, а сметам дека соодветни протоколи за начинот како тоа ќе се изведе и ќе биде присутно треба да се изработат. Поради пандемијата, секторот неколку пати и целосно се затвораше. Кафулињата и рестораните сега работат по посебни протоколи. Во моментов со работно време до 22:30 часот. Прослави не се организираат веќе втора година. Дури две третини од вработените во градинките се вакцинирани, уверува Министерката за труд и социјала Јагода Шахпаска. Вели дека места во градинките се уште има, иако голем број од родителите не ги носат своите деца и покрај тоа што имаат резервирано место. Михаил Милошевски. И Министерката за труд и социјална политика Јагода Шахпаска денеска прими вакцина против COVID-19. Вработените во градинките, како приоритетна група во критичната инфраструктура, беа меѓу првите лица кои беа вклучени во првата фаза на имунизација. Министерката Шахпаска информираше дека голем дел од нив веќе ја примиле и втората доза, со што се надева дека ситуацијата во градинките и понатаму ќе остане стабилна. Последнава недела во градинките имало само 11 случаи на новозаболени меѓу вработените и две дечиња. Повеќе од две третини. Со она што ние располагаме како информација, останува уште една група кој што во првиот бран не беа вакцинирани, затоа има допис, Министерството за здравство и тој допис го има и тие ќе пристапат кон процес на вакцинација во денови, во следниот период. Со новите мерки предложени од Комисијата за заразни болести, капацитетот на групите за згрижување на дечињата ќе се зголеми од 15 на 20 во група. Министерката вели дека ова е поради барањето од родителите, но и поволната епидемиолошка слика во државата. Се уште има родители кои што чуваат место за своите дечиња, а не ги испраќаат во градинка, иако ние како министерство се разбира и директорите и општините како основачи на установите за згрижување на деца од предшколска возраст апелиравме, меѓутоа верувам дека и со оваа бројка која што сега ќе се прошири капацитетот во градинките за сместување на деца, ќе се намали притисокот од страна на родителите. Шахпаска информираше дека се забележува зголемување на бројот на деца во градинките, односно 21.480 слободни места според протоколите. 15.400 деца веќе се во градинките. Тука крајот на вестите. Ви благодариме за вниманието. Останете на Канал 5 Само вистина во продолжение. Пријатно.